se mi rompes mi bello. Что? Умееш ли ти да сакаш? Овие се твоите нови мама и тато. Хапе му да родиш. Душата ми се суши за детенца. Погрешно да пък да не го пикаш. Првото дете мене ќе ми го дајте. Имам царски рез, а не съм раѓа, мамо. Да, да, да. Немам отказ. Тук се радвам.